Zdravo, drugarčinja, momentalno je mnogo kasno i vek je trebaš trebno zaspijena. No, se pak uvav za to što ki odima v Dojran. Trebaš da odima v Grcija, no ne se slučaje na nezgoda, ko što ki bi ja kažem polacna, i zato ki odima v Dojran. A plus, isto tako, uzrela se bajle treba do novo učilište, znam, ne je septembri, августа, но ние за прво чине да спремаме една кореографија. Ке имаме проба. Се гледаме! Добро утро, девчки. Не ми снимах от себе, затоа што бях много успана и не размислував како што треба. И затоа сега го почнувам влогот, со облаков, не да се направи фризурка и одам на ке училиштето. Таму ме чекат моите другарки. И другарчиња, само што стигнем от улицата, а што мислите, кои се овие тука? Девојчиња позади мене. Та-да-да-да! Хај! И Јана и Вероника. Хај, хај, хај! От кога не сме се видели овака сите три заедно? Немаме снимано ни едно видео! Не, не. Е така, се одиме да вежбаме за кореографијата и се гледаме на пат. Ćao! Таму сме на плажа и јас си го взимав овој тука сладолед. Искрено, скоро секогаш јадам некој од ванила и од чоколада, но овој пат се одлучив за овој од јагода. Ајде да го пробаме. Много е убаво. Тек, тек, тек. Сега на плажа, но што се мал ден, ашка се смени времето. Та-да-да-да, мувете како е облачно и како дува. И затоа се вратишме во апартманот. Моментално сме на терасата, што е огромна. Така. Искрено, не знам што ќе правам после. Добро утро. Еве, денеска сме на плажа да реформ. Ја јадам на сладолед. Почнам прв да јадам, не чекам да снимам. Плюс страчателла и плазма. Може би малко чудно гледат за тоа што сум на контра светла, ама нема веса. Маше убав. Не ли? Да. Јас сум за по крај. Здраво, другарчиња. Знаете дека ми е повредо носото, логично дека знаете. Паднав од точок. Како паднав од точок и каде? Пратис гейт. Да. И таму со точакот, не знам нешто ми се лизна, така некако, и паднав на една ксаксија. Нешто бетонско во форма на квадрат на трима камења продолжува пандера. Место каде што се сликате со зелено платно. Сите знаете дека, например, ќе се сликате позади ова, ова ќе ви биде позадината, а на крај ова ваква слика ќе излезе. Да видиме како ден со Александр.
Вау! Можете да се најдете со Павел да направите некоја проба, да ни изиграте заедно. Погледнете другачи не става колко хубави кули сме направили. А тука собравме алги, така, и сега ќе треба да ги процедиме, односно да ги изчистиме и после треба да правиме или чај или некоја салата, ќе видиме зашто ќе ни служат. Така. Не треба да е убаво. Да. Ова ќе ни биде чај, а ова ќе го јадеме. Пробај го. Видете само како уживаме. Се уловаме на некој глупост. Не се глупост. На некој улоски, ама не ме малко збори, дека се глупост. Не зборам ти збори, сега ќе ви покажам. Значи гледайте. Вака, ај монстрирај. Па ти не знам, гледай. Значи тоја точка мора вака. И после тоа само тоа. Ајде се, чао! Чао! Ням-ням-ми! Погледнете што имаме за ручек! Има црвена перка и краб. Ова се вика чипс! Ова се вика чипс од краб. Тазики и сокчен. Не, тазики. Браун. Браунина. Vraťte sa nazad. Do koho? Do piesek. Pazi desne. Nie, te vlečam nazad. Е, сам се вракаш, еј. Браво, бе. Научи ове да се вози. Ти да мисли? Браво, бе.
I was a broken thing. Had a voice, had a voice, but I could not sing. You'd want me down. I struggled on the ground. А после ќе ви покажам малку оваа мала насипа, затоа што има преубави вили. Дојдете да ви покажам нешто. Оваа кола тука веќе седи 3-4 дена, многу ми е смешна. И е сигурно веќе пред 40-50 години, број 101. Се вика 101. Убави се вилички. На вистина се многу убави виличките. Какви дворчиња имаат и каква им е конструкцијата. А е ја и нашата. А понатаму ќе ви покажаме како изгледа внатре собата. Денеска е Света Богородица. Дојдовме во оваа многу стара црквичка. Света Илија. И еве зашто го сакам Дојран. Ова е Калинка. Сега еден краток рундур. Тара! Ева дневната соба. Има мало кревече. Помошен кревет и едно шкафче. Малата масичка. Телевизорче. Клима, маса за јадење, еве и кујната, фрижидер има, чашки, еве внатре, еве го и туалетот. Еве ја и спалната. И сега ќе ви ја покажам терасата. Еве ја. Еден убав поглед.